Амбасадорите Бејли Герет и Пломпни го исчистија отпадот по кејот на Вардар. Тие беа дел од акцијата зачисти патвитни и лично помогнаа во собирање на фрлениот отпад покрај патеките и шталиштето на реката. Амбасадорите ги засукаа ракавите и го собираа ѓубрето во кеси. Ваутер Пломп, холандскиот амбасадор, порача дека сите имаат одговорност, а властите треба посериозно да се зафатат со работа за чистење на отпадот. Мислам дека сите имаме свој удел и сите можеме да направиме нешто во врска со намалувањето на отпадот. Властите треба да обезбедат повеќе контенери, повеќе можности за селектирање на отпадот и за негово собирање и потоа процесирање. Граѓаните треба заедно со бизнис заедницата да сторат се што е во нивна можност да го намалат количината на отпад и да не флуат отпад на секаде. Во акцијата се вклучи и вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи, кој подоцна на Facebook напиша дека иницијативата ќе биде поттик за други активности кои ќе влијаат на свеста за чиста средина. Човек ќе се подготвува за матура, за роден ден, свадба, па ќе се подшиша, ќе се дотера, ќе подзачисти, затоа како да имаме вградено личен срам, ама како да ни недостасува малку одговорност и срам кога се движиме во валкана средина, како таа да не е наша обврска, како да не е наша одговорност. Ние сме на добар пат да влеземе во ЕУ и крајно време е да почнеме малку повеќе да се грижиме за чистотата на нашата средина. Напиша Османи на Твитер, акцијата која воедно е дел од активностите за обележување на денот на кралот на Холандија по трета година ја организира Скопската пивара и Пакомак, откаде потенцираа дека е нужно да се подигне свеста кај граѓаните за селектирање и рециклирање на отпадот, особено амбалажниот отпад. За жал се уште постојат околу 45% или околу 40% од компаниите кои никада не финансираат собирање на амбалажниот отпад и би сакал да апелирам, како што спомени претходниот говорник, што повеќе компании да се вклучат финансиски во системите за собирање на амбалажен отпад како Пакомак и да придонесуваат финансиски во собирањето на амбалажниот отпад, во поставањето на контенери како предуслов и во подигањето на јавната свест. Сметаме дека со институционални инструменти, пред се со поголема вклученост на инспекцијските органи, граѓаните како кои вршат јавен притисок и невладините организации, можеме тоа да го постигнеме, бидејќи на овој начин како што сега се поставени работите, според наши проценки околу 4 до 5 милиона евра годишно помалку се собираат во државната каса или во компаниите како Пакомак, а со тие пари знаете се што би можела да се направи во делот на управување со отпадот. Инаку ова е трета поред волонтерска екоакција. Во предходните две беа исчистени брегот и водите на езерото Матка и кејот на Вардар. Целокупната логистика за транспорт, селектирање и рециклирање на собраниот отпад ја обезбеди Пакомак.